Zdravo, kažem što za tebe znači sloboda? A za mene sloboda znači kako umetnik, seko individuo treba da ima svoj mir i spokoj. Во уметнички прават слободата и ја именувам како слободен правец на изразување на уметноста и... Каже ми, а што мислиш дека треба уметникот да жртвува за слободата? А уметникот сиот свој труд треба да го... Сиот свој труд како уметник и сиот свој знаење што го поседува, мислам дека е вредно да се жртвува за да го... за да ја представи на една слика, на едно платно. И мислам дека сето тоа го отсликува и отсликува неговата моќ и неговото знаење. А дали сметаш дека нашите уметници се доволно обществено активни и одговорни? За уметниците во Штип и во околината на цела Македонија сметам дека за мојата околина како студент сметам дека ние сме доволно одговорни, имаме добар уметнички кадар. Доволно внимание посветуваме на нашите дела, се трудиме и мислам дека сме на едно добро ниво и сме на добар пат да го постигнеме оно што ипак би било вредно за нас и го сакаме. А твојата порака за караванот на слободата? Па, за караванот на слободата како представник од ликовната работилница, мислам дека ова е едно добро издание и добра порака за сите кои се учесници кои дојдоа на овој настан